Диаметрално различна игра на фудбалерките на ЖФК Кочани кога играат на свој и на гостински терен. Ако на стадионот Никола Мантов знаат да одиграат ангажирано и ефикасно, кога гостуваат како однапред да се предаваат. Потврда за тоа се поразите на нула од екипи кои не се толку подобри колку што тоа го покажува резултатот. На последното гостување во Скопје, Драгон го декласираше ЖФК Кочани со резултат 6:0. На другите надпревари во рамките на седмото коло постигнати се следните резултати: Речица Тиверија 1:5, Каменица Саса и Статов 1:6, Атлетико Топ Гол 7:1, Тетово Борец 1:10, Нью Йорк Ас Юнайтед 1:6. Ова е најефикасно коло во ова првенство со постигнати вкупно 45 гола на 6 надпревари. Првото место на табелата го делат Драгон и Тиверија со по 21 бод пред Борец, Атлетико и Статов со по 15, Ас Юнайтед има освоено 12 бода, Тетово 9, Кочани 7, Топ Гол има 6 бодови, Речица 4, Нью Йорк и Каменица Саса се уште се без бодови.